Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Христијан Мицковски денеска се обиде да се сокрие од јавноста преку објава на социјалните мрежи, каде се правдаше за неговите хидроцентрали. За сѐ е подготвен да зборува, само за струјата која го повикуваме да се отстапи на граѓаните, не. Ниту збор. Кои се фактите? Дали Мицковски е основач и сопственик на фирмата Енерготек? Да, еве документ кој што го потврдува тоа. Таа фирма, заедно со фирмата Минка Да, го формира конзорциумот Минка Енерготек. Дали овој конзорциум добил државно земјиште за хидроцентрали во време кога Мицковски е советник за енергетика во владата? Да, еве исто така документ кој што го потврдува тоа. Христијан Хидро Мицковски е познат по своите бизниси со хидроцентрали. Тоа е факт што никој не може да го побие. Денес, самиот Мицковски постојано тврди дека бил загрижен, дека било криза, дека се живеело лошо, додека тој се кара внатре со ВМРО-ДПМНЕ за тендери и провизии. Ако навистина е загрижен за енергетиката и за економскиот стандард, тогаш зошто Мицковски не сака да ја отстапи произведената електрична енергија за граѓаните? Ете му шанса на Мицковски да покаже одговорност во време на светска економска и енергетска криза. Или провизиите се дел од причината зашто сѐ уште молчи? Ви благодарам, повелете со прашање. Доколку нема, ви благодарам.